Почитувани браќа и сестри работници, не се откажуваме, не ги попуштаме. Тоа што сме го зацртале, тоа што сме го наумиле, тоа што ни следува е наше. Ќе го земеме на еден или на друг начин. Начинот на кој што ќе продолжиме е овој. Бидејќи нема до крај. Нема попуштање. Да се плашевме, немаше да се занимаваме со ова. Да се плашевме, немаше денеска да видиме тука, но тоа е знак дека се повеќе ќе се охрабруваат работниците и се повеќе ќе видат на нога за да ги оствариме нашите права. Нашите барања се многу едноставни. Бараме од собранието, од пратениците да изгласаат повисока минимална плата. Нормална, достоинствена. Бараме линеарно зголемување на платите. Бараме почитување на колективните договори во секторот образование. Не затоа што нас така ни текнало, затоа што законот така вели. Ако законот важи за сите, ако еден работник секондено треба да пази како вози, што прави, кај ќе фрли ѓубре, мора да ги почитува законите, мора и владата, и државата, и државната управа, и државните органи, сите да ги почитуваат законите. Односно, да ги почитуваат колективните договори, да исплатат плата, како што законот предвидува, како што колективните договори предвидуваат и онака како што најавија дека тоа ќе го направат, но се уште го немаат направено. Бараме усогласување на минималната плата согласно растот на платите во секторот образование. Бараме достоинствено вреднување на трудот за вработените во детска заштита. На колегите кои се уште не се охрабриле да се борат, им пренесеме една порака заедно тука. Колеги, нема веќе простор за тактизирање, за криење. Должни сте, имате одговорност и вие да почнете да се борите за вашите права, затоа што борбата за работнички права е подеднакво на сите. Да сте живи и здрави.